Народното движење на Македонија го скрши мразот со поднесување на листата на кандидати за пратеници до Државната изборна комисија. Оваа партија е прва која официјално го потврди учеството на изборите на 5 јуни. Лидерот на оваа партија Јанко Бачев рече дека изборите треба да се одржат и дека избирачкиот список не е пречка за нивното одржување. Нашиот став е дека избирачкиот список воопшто не е проблем за одржување на изборите, бидејќи гледаме деновиве дека од страна на опозицијата спорови стануваат некаде околу 40.000 гласачи. За една силна опозиција тоа не е никаков проблем изборите, да излезе изборите и ако ја има таа силина да се добијат изборите. Сега да не бидам сватени погрешка, тоа нас не да прави стрекни толку кога има тие 40.000 неправилни гласачи, но едноставно таква е реалноста и секој обид да се смени таа реалност е една непотребна авантура. Јас само тука ќе потсетам, од 94 до 98 година, во времето на СДСМ, кога премиер беше Бранко Црвенковски, за 4 години избирачкиот список се зголеми за 212.971 гласач. Па тоа не му сметаше на Любчо Георгиевски да го победи СДС во 98 година. За времето на Георгиевски, од 98 до 2002 година, избирачкиот список е зголемен за 101.000 гласачи, па на Бранко Црвенковски не му сметаше на 15 септември 2002 година да го прегази ВМРО-ДПМНЕ. Претеничката на ВМРО-ДПМНЕ, Олга Најдиновска, за ТВ-21 рече дека ВМРО-ДПМНЕ ќе оди на избори. Та информираше за исходот од средбата на највисоките партиски органи и изјави дека не може да каже дали партијата ќе поднесе листа на кандидати за пратеници. Ставот на ВМРО-ДПМНЕ и, можам да ви го кажам, мојот личен став, дека секако треба да има избори, треба да се оди на избори, бидејќи изборите се единствениот легитимен начин на граѓаните за да си го кажа, да си го остварат своето право. Од ДПА преку соопштение истакнаа дека нема да поднесат листа на кандидати за пратеници, бидејќи нема услови за избори. Неколку пати рековме дека нема ниту минимални услови за одржување на избори, дека нема да учествуваме на изборите на 5 јуни, што значи дека нема ниту да поднесеме листа на кандидати за пратеници во ДИК. Лидерот на СДСМ Зоран Заев синоќа рече дека на 5 јуни нема да има избори и дека СДСМ не е за фиксан датум за избори. Датум за избори не треба да фиксираме од самиот старт. И никогаш досега во процесот како представник на опозицијата во преговарачкиот процес не сум бил поборник за датум. Зошто? Заради тоа што не верувам во режимските институции контролирани од власт, дека ќе ги исполнат условите. Само заради тоа. Но истовремено, не ставајќи датум, треба да знаете дека датум, кога нема, тоа е април 2018. Уште две години спремни сме за ова топло-ладно. Може би условен датум е решение. Ниту ДУИ нема да поднесе листа на кандидати за пратеници, рече портпаролот Буја Росмани. Тој смета дека со учеството на сите партии на избори се отвора врата за излез од кризата. Ние и понатаму сме на став дека само учество на сите партии на изборите е начин за излез од кризата и како што постапивме со избирачките одбори, така ќе действуваме и денеска. ДУИ нема да поднесе кандидатска листа за изборите на 5 јуни. На полно ќе стекува рокот за поднесување на листите на кандидати за пратеници во ДИК. По нивното поднесување, ДИК има рок од 48 часа да утврди дали тие се во согласност со одредбите на изборниот законик.